На околу 20 метри од Виница во најруралниот дел од општината деновиве градежната механизација на фирмата од Радовиќ ги превршува земјените работи со пробивање, проширување и тампонирање на патот кој треба да поврзува две мала, а со тоа и две рурални населени места. Во развојната програма за 2019 и 2020 година овој пат влезе. Овој патен правец е во должина од 1950 метри. А ние како општина аплициравме до Агенцијата за финансиска поддршка на руралниот развој, каде што ни беа одобрени средства во висина од 11 милиони 600 илјади денари, а останатите 7 милиони 400 илјади денари се од буџетот на општина Виница. Меѓутоа, преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој добивме уште три други проекти, а тоа е земјоделскиот пат во Пеклани, а место викано Добрава, како и урбанистички планови на две села, тоа е на село Трсин и на село Лаки. Овој патен правец во должина, како што истакнав, 1950 метри, а не само што ги поврзува овие две мала, Капетанци и Балинци, туку ги поврзува и двете села, тоа е Драгобрашта и Грлани. Меѓутоа имаме проекти за довршување на овој патен правец, а тоа е од Балинци до Витлари. Со тоа што ќе излеземе на регионалниот пат, стариот пат кој што оде за Делчево. Овој патен правец кој треба да биде во ширина од 3,5 метри се очекува да биде завршен до крајот на годината.